Богданци на референдум за рудникот во Казандол. Советот на општината синоќа едногласно одлучи дека граѓаните треба да се изјаснат за отворање на рудникот, откако тој стана тема на многу дискусии и страв кај населението околу потенцијалните загадувања. Советниците расправаа дали на референдумот треба да се настапи со едно или две прашања, кои што ќе се однесуваат за стопирање на рудникот во Казандол, како и спречување на отворање нови рудници. Најбитното на кое што мора да се задржиме и за кое мора да се произнесеме се прашањата за референдум. Во одлуката за распишување на референдум предложени се две прашања, и тоа прашање еден, дали сте за или против продолжување со работа на рудникот Казандол, и прашање два, дали сте за или против отварање на рудници за металични минерални суровини на територија на општина Богданци. Пред почетокот на седницата, жителите на Богданци организираа собир во градскиот парк, веднаш спроти општинската зграда, на кој што присуствуваа стотици граѓани кои испратија порака до советниците да внимаваат на интересите на сите граѓани. Ќе дојде до таа степен на загадување да сето пропадне. Е сега, ако на државата не ѝ се битни овие 250, 300 илјади кои егзистираат од земјоделие и сите придружни работи што се прикачени на тоа земјоделие, тогаш нека одлучи. Нека земе некој кој живее некаде и сега на некоја јахта брои милиони, нека земе уште 1-2 милиони. А што ќе пропаднат 250 илјади, кој ги пита? На крај крајот нас не прашуваат само секои 4 години. Значи, тогаш сме битни, а сега сме бројки. Богданци ќе издвои средства од буџетот за организирање и спроведување на општинскиот референдум, кој што ќе се одржи на 11 јуни. Како ќе биде во корист на сите. Дали тоа после државна